Во рамките на засилените активности на Министерството за внатрешни работи во борба против недозволена трговија со дрога, вчера во два одвоени случаи откриени и запленети се вкупно 143 килограми марихуана, при што приведени се и осум лица, од кои шесмина македонски државјани и двајца државјани на Република Албанија. Во првиот случај, по превземените мерки и активности од страна на полициските службеници од Одделот за криминалистичка полиција, а во содејство со СВР Охрид и СВР Тетово, пресечен е меѓународен канал за транспорт на марихуана од Албанија преку Македонија. Марихуаната била наменета за пазарот на соседна Република Грција. Во оваа акција запленети се 55 килограми марихуана со вредност од околу 150.000 евра, а лишени се од слобода седум лица, од кои шест лица македонски државјани и едно лице албански државјани. Имено, вчера во Маврови Јанови, во близина на браната на патниот правец Девар – Гостивар, по превземени оперативни мерки и спроведена акција, од слобода се лишени четири лица од село Студеничани, Скопско, кои што со две патнички моторни возила, Ауди и БМВ, ја преземале марихуаната од Девар и требало да ја транспортираат до Солун за сума од 9000 евра. Значи, транспортот требало да го наплатат со 9000 евра. Веднаш потоа преземени се дополнителни активности на подрачјето на Дебар, при што од слобода е лишен државјанин на Република Албанија, кој на илегален премин ја внел дрогата во Република Македонија. Од слобода се лишени уште две лица, кои ја преземале дрогата од државјанинот на Република Албанија и ја предале дрогата на лицата од Студеничани, односно на претходно четирите наведени лица. Во вториот случај, вчера околу 18 часот, на граничниот премин Деве Баир, од слобода е лишен државјанин на Република Албанија. Имено, полициските службеници од Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал при Министерството за внатрешни работи, во соработка со Царинската управа, сопреле за преглед товарно моторно возило со приколка со албански национални и регистарски ознаки, управувани од приведениот. При прегледот, дрогата во вкупна количина од 88 килограми, спакувана во најлонски фолии, била откриена во внатрешноста на приколката. По целосно документирање на случаевите, против сите приведени лица, а во координација со надлежните основни јавни обвинителства, ќе бидат поднесени соодветни пријави по член 215 од Кривичниот законик на Република Македонија.